Имам едноставен вкус. Секогаш сум задоволен со најдоброто, рекол никогаш Оскар Вајлд. Токму денешниот наш соговорник се води со оваа мисла, барем кога станува збор за неговата професија. Неговото име е Давид Мука, млад талентиран и креативен ум кој го освежува филмското платно и го интригира нашето секојдневие. Веруваме дека изминатиот период на социјалните мрежи имавте можност да гледате кадри од снимањето на нова македонска серија со наслов Black Ops. Сите се прашуваа за што точно се работи, а Бекстидж ви ја носи информацијата од прва рака. Ја имавме чест и задоволството да разговараме со Давид Мука, продуцентот на оваа серија, кој воедно ја има и главната улога. А тој ни откри од каде ова идеја, ни како е да се соработува со неверојатна професионална продукција и уште подобри актери. Да почнеме со ред. Започна многу чудно ова, извадивме ние краток филм кој што се вика The Elephant, моментално котира по интернационални фестивали. И Стефан Лазаров дојде да ни прави интервју, тој своевремено работеше по телевизија, го погледа филмот, ми кажа, ова е дечко супер филм, ја да направиме нешто на македонски слично за на мојот YouTube канал. Стефан Лазаров е познат јутубер, ако не и најпознат кај нас. И јас на тоа му реков дека реално инспирација не бирај, ке гледам да не го направам по нарачка некаков проект да направам специјално за да има гледаност или нешто, туку се договоривме нека ке чекаме нешто вистински инспиративно да не удри, па после да му ја мислиме како тоа да најде формат некаков за да излезе пред луѓето. И ни дојде таква една инспирација, поминаа 3-4 месеци можеби каде што ништо не се случуваше и дојде една идеја, каде што се прашавме како би било да се види оваа територија на Источна Европа, на Балканскиот полуостров, на Македонија и на Скопје конкретно, да се види низ очите на еден тотален странец. Така падна идејата за Black Ops. Black Ops е име на специјална единица америчка, воена, и сега моментално се почнува еден голем нов проект кој што ќе ја раскажува приказната на мојот главен карактер, кој што е амерички војник, кој што е пратен овде на Балканов по казна да си ја бара својата киднапирана фамилија. Black Ops не е од оние напнати серии чи крај едве чекате да дојде. Баш напротив. Оно што е интересно е тоа што во серијата се појавуваат јавни личности од македонската сцена. Тамара Тодевски и Таско се само дел од нив. Затоа и го прашавме, зошто токму нив? Освен што го интерпретирам главниот карактер во улогава, сум и писател и продуцент на проектов. Така да кога го стваравме со режисерот наш Били, целиот сторилайн, целово сиже која го пишувавме, имавме веднаш на ум се појавуваа конкретни фиксни фаци кои што треба да ги интерпретираат со одветните нивни карактери. Помисливме веднаш на Таско, помисливме на Тамара Тодевска, Ана Стојановска е главна женска улога во серијава, помисливме на Душан може да знаете, познат тиктокер од Велес, и уште многу изненадувања. Океј, може малце ексклузивна информација да ви дам. Криеме многу ствари, значи заедно со Лазаров ништо не кажуваме, често на улица не прашуваат луѓе, мораме постепено да откриваме информации, али можам за бекстејдж ексклузивно да се пофалам дека утре прв ден снимаме со Игор Джамбазов во серијава, он е со нас официјално. И ова го чекав да го кажам во јавност многу време, драго ми е што со вас прв пат го споделувам. Така да цело време ќе има нови и нови изненадувања околу проектов, едва и чекам и следните, а ви кажам, спремете се за многу интересен жанр, за многу интересна серија, кој што не бара толку многу тешка инвестиција емоционална, меѓутоа има и доста интересни подтонови на приказната, не е онаа класична воена приказна, туку има и многу психологија, има и многу помеѓу карактерите сродни врски, има многу комплицирани релации, има многу мистерија околу целата приказна и така натаму. Што мислиш, дали во Македонија имаме квалитетни актери за еден ваков голем проект? Па, апсолутно сметам дека имаме. Мислам дека глумата кај нас знае многу чудно да биде интерпретирана. Знам дека професионална глума е и такако потребна, меѓутоа јас сакам во проектов цело време чезнеевме да измешаме луѓе кои што се природни, значи натурги викаме глумци од кај нас, што реално пошто тајпкестинг правевме, значи за секој, тоа значи во превод за секоја улога имавме веќе некаков
некаков профил на лик веќе замислено. Тоа не секогаш се гаѓа да се професионални глумци. Ние имаме професионални глумци, еве го Џамбазов е со нас, Ана е со нас, Тамара има професионално глумачко искуство исто во нејзината позадина, меѓутоа имаме и луѓе кои што реално немаат големо искуство со глума, меѓутоа одговараат за карактерите што ги интерпретираат. Често луѓето знаат да споредат оваа серија и со Јужни ветар. Дали мислиш дека токму оваа серија ќе го достигне успехот на Јужни ветар? Јужни ветар е крајно успешна серија и дефинитивно се надевам дека ќе стигнеме до такви висини во однос на успех. Меѓутоа, сфатив уште од на YouTube коментарите што ги читам околу цело остварање на нашава серија дека претпоставувам дека територијално овде немаат многу луѓето со што да ја поистоветуваат, па затоа бараат нешто што е слично. Нели Јужни ветар има некаква си акциона компонента на целата серија, затоа претпоставувам дека прават некаква конекција. Иако реално сижето наше нема нешто многу врска со таков тип на серија. Мислам типот, можда форматот е сличен, ние ќе имаме 10 епизоди во првата сезона, меѓутоа тотално различна приказна истражува оваа серија. Али се надевам дека успеси такви ќе достигнеме. Има и некои други планови понатаму за малце поинтернационално пласирање на серијата. Меѓутоа не бегаме од македонштината, а од друга страна сакаме да направиме една посветла слика за Македонија и за овие терени. Не мора да е цело време со мака представена Македонија, со тежини и со голема емоционална инвестиција, да е тешко. Сакаме малце пошарено ликост да им дадеме на луѓето. Давид Мука е енергичен, перспективен со неверојатен набој на позитивна енергија. Неговото време допрва доаѓа. А вие, драги гледачи, бидете со нас и следете на. Наскоро ве носиме на снимањето на Black Ops. Драги гледачи, јас имам привилегија да го одјавам овој прилог и сакам до сите наши потенцијални гледачи и сите наши досегашни следбеници на целиот повод за правење на серијата, само да ви кажам, бидете во тек со нас на Black Ops Film, на социјалните мрежи. Black Ops Film имате Instagram профил, таму објавуваме секакви новости и 2021 очекувате серија. Ние до пред 2021, пред нова година, ви ветуваме веќе трейлер кој што веќе се монтира и се снима.